Изненадувачки или реални резултати по првиот круг на локалните избори. 35 општини добија градоначалници уште во првиот круг, а втор круг ќе има во голем број од поголемите градови во државата. ВМРО ДПМН во првиот круг победи во 22 општини, СДСМ во 9, ДУИ во 3 и Демократската партија на турците во една општина. Аналитичарите се едногласни, лошите политики на СДСМ како на локално, така и на централно ниво, како и голем број на исти кандидати, се клучната причина за неуспехот во првиот круг. Прво, мислам дека ваквиот, би рекол, лош резултат на СДСМ се должи на прво на погрешната политичка тактика која што оваа партија ја презема, да не настапува, би рекол, со истата коалиција каква што настапуваше на изборите во 2021 година. Втора важна причина според мене е лошото менаџирање на процесот на внатре партиската селекција на кандидатите во СДСМ, кој меѓу другото резултираше со проблеми во Куманово, во Шуторизар и во Дебарца, во Радовиша, на некои други општини. И третата и најважната причина според мене, која што исто така треба да се истакне, е незадоволството на граѓаните од перформансите на некои градоначалници, како и во однос на вкупните перформанси на владата. Аналитичарот Алберт Муслију смета дека обемот на гласови кој го доби опозицијата е изненадувачки и за владеачката партија, а причината за тоа ја гледа и во апсолутната власт која што ја имаше СДСМ во изминатите неколку години. Владеачкото мнозинство имаше апсолутна власт. И апсолутната власт секогаш има негативни ефекти врз носителите на таа власт. И на овие локални избори граѓаните гласаат за локални прашања. Така да, со една сериозна анализа, мислам дека во СДСМ и коалицијата ќе ги изнајдат кај биле дефектите кои се и причината за ова што се случи. Дополнително е што на овие локални избори во делот на советнички листи голем успех имаат помалите партии и независните листи. Сметам дека е важно да се нагласи подемот на помалите политички партии и на независните листи, кои што секако ќе представуваат важни чинители во рамките на општинските совети, на некој начин надминувајќи таа биполарност која што постоеше до сега во најголем дел од општините во државата. Премиерот Заев има 2 недели да се обиде да се консолидира и да извлече максимум од вториот круг, но за тоа ќе му биде потребна поддршката од коалицијските партнери и партиите кои одлучија сами да настапат на овие избори. За аналитичарите не е случајно што токму тоа беше потенцирано во обраќањето на премиерот по првиот круг. Најавите за предвремени избори кои вчера меѓу редови беа споменати од представниците на опозицијата, Муслију ги отфрла. За да овие избори генерираат by default предвремени парламентарни избори, треба ВМРО да го повтори тоа што го направи СДСМ од 2017. Треба да видиме како се однесува опозицијата. Знаете, ако треба да генерирате предвремени избори, треба да се изјаснат јасни ставови околу сериозни прашања кои влијаат и на нашата соработка и со нашите меѓународни партнери. Не сме ние сами во овој регион. Во принцип, нашите партнери не се за предвремени избори, не се сега, не биле ни порано. Не е тоа нешто чудно, затоа што ги блокира процесите. Така да не верувам дека ние сме во предизборие некако, затоа што и темите не беа такви. Втор круг на локалните избори ќе има во 40 на општини. Жестока битка меѓу кандидатите се очекува во Тетово, во Куманово, Кичево, Струга и Гостивар, каде разликата во гласовите на кандидатите кои одат во вториот круг е од неколку десетици до 2500 гласа. Втор круг ќе има и за градоначалник на Скопје, како и во скопските општини Карпош и Центар. Од Скопје, за Гласот на Америка на македонски јазик, Огнен Чанчаревиќ.